Веднаш по обуката за успешно претставување на саеми која од неодамна се одржа во Струмица, деновиве во Кукуш, Грција, беше организиран саем за сите проектни партнери од Струмица, Кичево и Кукуш. Претставници од бизнис секторот, локални и регионални власти, стопанска комора, институции за поддршка на бизнисот беа дел од саемот за економска одржливост на прекограничниот регион Струмица, Кичево, Кукуш. Најпрво да се заблагодарам на што сме дел од оваа убава манифестација на меѓугранично поврзување на бизнис заедница која во иднина би требало да биде се поуспешна и поуспешна. Се надевам дека тоа сите што сме овде заедно ги цениме напорите за од Струмица, Кукуш и Кичево, локалните самоуправи што овозможија да дојде до еден ваков убав проект каде што можеме да заеднички размениме искуства и да размениме наши добра што ги произведуваме, како на нивниот пазар во Грција, така и се надевам ќе присуствуваме и во Струмица, каде и на нашите драги Струмичани ќе им предложиме што ние произведуваме, како за мојата компанија, така и сите што сме дојдени од Кичево. Мислам, ова е добра идеја, така да можеме да имаме соработка со сите измеѓу нас и во Кукуш. Очекуваме, значи, да се рашириме, да представиме оваа фирма, италијанска фирма Valpaint, кои се декоративни бои за внатрешни и надворешни уреди. И така да успееме да пробиеме и во Грција, и во цела Македонија. И да, ќе чувствуваме, ќе бидеме презенти во Струмица. Здружение на производители на органска храна, Органологистик од Струмица, е присутен на овој саем овде во Кукуш, за да може да се представи со дел од нашите органски производи кои ги произведуваме во нашиот регион, а воедно пак да може да размениме и искуства со други земјоделски производители и компании заинтересирани за ваков вид на производство. Значи, со други луѓе кои произведуваат, можеме да размениме искуства што, на кој начин го произведуваат производството, а од друга страна пак наоѓаме и разговараме со фирми кои се заинтересирани за ваков вид на производство. Проектот Бизнис мрежа СКК се спроведува од страна на три проектни партнери, и тоа Општина Струмица, Општина Кичево од Република Македонија и Подрачната единица Кукуш од Република Грција. Проектот создавање на поволно деловно опкружување за економска одржливост на прекограничниот регион Струмица, Кичево, Кукуш, Бизнис мрежа СКК, е финансиран од Европската Унија преку ИПА програмата за прекогранична соработка помеѓу Република Македонија и Република Грција, 2007 до 2013.